Почитувана колешки, може би ќе поминевте без реплика, но навистина заслужувате одговор на некои ваши тврдења од овој есеј кој ви го напишале од вашиот центар за комуникации. Зборувате за успеси, за поддршка на економијата, а само пред неколку недели на дневен ред беше разгледувањето на буџетот, реализацијата на буџетот за 2020 година, годината за која зборувате и тука хвалоспевите дека сте направиле не знам какви економски успеси. Знаете што направивте? Украдовте 1,5 милиарда евра на името справување хитно со COVID-19. Ниту се справивте со COVID-19, ниту нешто му помогнавте на предпријатијата, фирмите и економијата во државата, бидејќи влеговте длабоко во рецесија најмногу од сите соседни држави, буквално од сите. Резултатот на тоа ваше добро економско работење во бројки би значило вака: 7.000 затворени фирми во 2021 година. Таа е поддршката што му ја дававте. Навистина, одвоивте 1,5 милиарда евра, но парите завршија во приватни джебови. Како што вчера се тепавте за исплаќање на субвенциите за земјоделците, а претходно одвоивте 1,5 милиони евра за поддршка на тргопродукт фирма од Зоран Заев, истото го направивте и во изминатите години на името на поддршка на економијата. Украдовте 1,5 милиарда евра и рекордно ја задолживте државата со 7,4 милиарди евра. А се колневте дека нема да има задолжувања. Во овој момент не правиме ништо, само носиме закони за задолжување и задолжување дополнително на граѓаните на Република Македонија. Странските инвестиции ви беа на ниско ниво во 2020 година, 247 милиони евра, за разлика од соседите, пример ќе ја наведам Србија, 15 пати повисоки странски инвестиции. А за тоа што требаше, не направивте. Еве во Прилеп, градот од каде што доаѓам, ниту 100 метра локални патишта не изградивте. Така работите арамиски и уште Ви истече времето. Контрреплика.